Вчерашните резултати на двајцата патници од Италија се негативни. Во текот на утрото имаме еден патник кој што дошол од Италија на 22-ри во Струмица со субфебрилна температура, нешто на 37 степени се јавил и му е земен материјал за кој што резултати ќе бидат готови у текот на денот, за што исто така ќе ја известиме јавноста. Понатаму двајца бугарски државјани кои што се на работа во битолска фирма се јавени вчера со информација, самите кажуваат дека биле во регионот на Северна Италија, не даваат податок дека биле у директен контакт со заболени лица, меѓутоа е направено интервју од страна на епидемиолог и се дадени совети да бидат дома и им се дадени телефоните на кои што треба да се јават доколку им се појават некои симптоми со цел да не се движат низ јавно-здравствените институции. Вчерашните бројки укажуваат на тоа дека на светско и европско ниво се јавуваат пациенти за прв пат во нови земји. Нигерија, за прв пат се јавува овој вирус таму. Понатаму во четири други европски земји, Естонија, Данска, Холандија и Литванија. Со бројката на вкупно заболени во Европа е 774, од кои што 650 се во Италија.